15! К15! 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 Абе, Боралес, знаеш кај е бак Цвет? Кај? Фала, одбарај. Еве стигнавме испред хотелот Бак Цвет, тоа што врне нема врска, исто така и кој е ова, тука е Метропол на десетак метра, не мора да идеш до тамо, овде има све, сад ќе ви покажам, ќе видите. Овде може да ви ги организираат сите забави што ќе ви паднат на памет. И тоа. Овде се служат службени ручкови, оттака има приватни ручкови, мислам, тоа се такозвани оброци за приватни лица и за службени лица, наравно. Читам горе сега малце до собите, а после до барот читам. Тоа се собите, они се извадени, оваа моментално е заузета, меѓутим има и други. Ало? Ало? Ало, Школски? Не, Петковски. И што се добри то сатите и многу приступачни овака, за да отело шарени. Шарени, све, да, да. Извини, дечко, колку е сат? Моли? Сат, сат, сат. Е, не ги достап, не видиш. Аман бе! Ама купи си еден ем оч, ем сат, ем јогуртна рада да пие човеков. Гледај, имам какви сакаш, разновидни. Што ќе купам, бе, јаче и поколобаче, еден ем оч. Сега да ти кажам, батка, го везам коњи на поило. Охо. Оригинал, Виле, џабе везеш. Оригинал е. Јас шест месеци го везев тајна вечера и вамо ева него бенди, сете го подрум, сега гние. Значи, стигна? Глос ми купила, бе. Маче, ела те бацам, бе. Што ќе ме бациш, кујна на лонтија? О, на тебе! Еве ти абразив, види, за стакло, за волна, штирак, се ми земала, цела колекција ми ја купила. Супер. И сите се еколошки. Да, си ти, да, бре. Еве, пише. Слушај, него сега ја морам шпоретот да идам да го зачистам малце. Почекајте ме. Абе, ќе те почекаме, Боже, не се разбира, жена ти вака ти растура, меѓутим, знае поклон да ти избере. Глос за сите мажи е спас, Глос ми е садови, емајл, мебел, штоф, таписони, стакло, тоалети, станот ќе ви свети со Глос, а рацата нежни сапак. Еколошка козметика за домаќинството. Алкалоид, Скопје. Тик так, тик так, тик так, тик так, тик так. Драги гледачи, добро вечер. Ќе кажеме, по не знам више кој пут сме у вашата и нашата омилена емисија Чандар збира. И еве, денеска за мојот леп изглед кој увек се грижи, видите што сум леп. Ето ова, ова исто така модни детали, се грижи бутикот Фасе за Каро, тоа е наш, мислим овака, исто на очарите, они се многу, како се викаше тој, Версачи, исто така за фризурата се грижам ја самиот, малце гел, два пара опици и ќе изгледате скоро као ја. Тешко може бркови вакви да најде и така. Иначе, ова е игра на такозвани огласник М, меѓународно познат као списание по кое што се учествуе у овој наш популиса квиз и одак то. Сега да ги представам нашите такмичари. Хопа! Малку да ја разбиеме тревата. Малку шала, за да вака се расположите. На позицијата број 3 се налази Цацко Конопишев од Кавадарци. Ве молам, режија, аплауз. Он е иначе приватен малосопственик, сопственик на Застава 101, така ли е, Цацко? Да. Драго ми е. И сопственик на козметички салон за слабеење Лозанка. Инаку, среќно оженет е со сопругата, сопственик на две деца, со могуćност за уште две. Цацко, дали ти е прв пат вака, мислам? Па мене ова ми е прв пат, е, вака учествуваме на вакви емисии, многу сум среќен и сакам да ги поздравам моите пријатели. Повелите, Цацко. Сакам да ги поздравам Ифтим, Џело, ќе ги поздравам Џоко, Ацо, Перо Машин Брамаро, Џани Черезони, Додека ги поздравува, ние ќе го представиме Вано Сачијата, на позицијата број Каро, Дебелко Стојменов, тој е он, доктор на науки, специјалист по општа култура, инаку носител на одело Седми ден, видите, тоа е врло елегантно, вака виси, ова, да, дипломиран во Скопје, докторирал у Сорбона, иначе по потекло од Дифуца Штипско, ќе поздравите некој тамо. И живее со сопругата у Скопје под кирија, у сутерен, деца, вели, кога економски ќе се стабилиса. Така ли е, Дебелко? Да. И вас ви е прв пат што сте овде во Да, да, прв пат ми е во студио и користам оваа прилика да ги поздравам сите што имаат домашно воспитание. Добро, драго ми е, Дебелко. На позицијата број пик се налази еден наш орган многу вака љубезен, се вика Љубомир Богоевски, полицаец Љупче, од Љупче. Љупче од, да, Љубомир, полицаец, неженет, на радост на лепши пол. А вика, други податоци од службено формален аспект не се потребни. Тоа беше Љупче и идеме сега на позицијата број срце. Тука се налази Дејви Моронов Мони. Мони. Да, Дејви Моронов Мони, познат манекен и фотомодел во Скопје, а и пошироко низ Републиката. Инаку, на радост на полежниот пол неженет, меѓутим, он има девојка за озбилно. Така ли е, Мони? Може. Ќе ни покажеш ли, Мони, сега како одите вие по модните писти, нешто од неговиот репертоар? Ај. Да го видиме. Тања, Ивче, Јасмина, Кристијан, Валентина, Пенчо и кажа, Олга кажа, Петро Дивината, Дано Куша, Браво! Мила. Режија, аплауз! Кој беше друго? Аплауз. Добро е, Цацко, доволно е. Дај што само Перо Машин Бравар уште еднаш да го поздравам. Дали, а што рекламирате вие, највише? Проспери ми е рекламира. Ето, тоа е овој што го правеа вака. Добро. Јас не ве прашам вас, дали вие некого ќе поздравите? Поздрав до сите колеги, пријатно, Љупче. О, ова е навистина, ова што го викат. Аплауз, режија, а одак након тоа, режија, са, идеме со џингл. Тик так, тик так, тик так, тик так, тик так. као шизик, многу сум шетал и сум сватил дека нигде на запад ѓубре не се фрла у контејнер. У сите културни земји, батка, ѓубрето се фрла околу контејнер, и тоа у радиус максимум до 15 метара, за да не би дошло до мешање на ѓубриња од различни контејнери, разбираш. Друго што е многу битно е ѓубрето да се фрла на сегде по малце, за чистачите кои ќе дојдат да имаат поголема прегледност, кои ќе го собираат, разбираш. Секоја кеса, батка, која ќе се напуни со ѓубре, пожелно е да биде отворена и да се џитка од подалеку, за да искочат хранливите материи на површина, разбираш. А ако е контејнерот блиску до зграда, може да се џитка и од прозор, при што се води сметка да не се утепа мачка. Мачките се, батка, многу битни у разлагање на ѓубрето, и ако утепаш мачка, автоматски уништуеш карика у екосистем, разбираш. Затоа на запад постои сваќање да град без пет мачки по контејнер нема будуćност и тачка. Е, у вези оваа работа, батка, што е многу добро и што мене веома ме радуе, е тоа што у Скопје веќина го фрла ѓубрето по овие западњачки стандарди и многу малци има селјачишта што фрлаат ѓубре у контејнер, разбираш? Тик так, тик так, тик так, тик так, тик так. Наташа од трето А, уствари не. Абе, како беше? Те добра со коњари. Има долги бркови. Уши као радари, торба полна дарови, дедо мраз од коњари. Носи рејба цикери, шитка јакни ефтини, може и со чекови. Батка, ви се. Дедо мраз од коњари. Ич не плаќа царини. Не се проблем дозволи, нуди цели шлепери, мисиркини батаци. Хеј, дедо мраз од коњари. Дедо мраз, злато мое, љубов неверна. Не можев без тебе јас за Нова година. Дедо мраз, злато мое, жива превара. Зал ме моташ како сакаш, пак не заеба. Земјата ја вртат чудни шлепери, пилјари и бизнисмени, шалабајзери. Треба да ја пазат само волови, рогови им наби дедо мраз од коњари. Бојс, фала ти многу, а самим тим и извини. Да го евам. Нај шо мразам, ка не можеш да пееш на мајчин јазик. Дедо мраз од коњари. Ајле се искурнази. Прима само долари, кога дели дарови, дедо мраз од коњари. Хе, дедо мраз од коњари. Дедо мраз, злато мое, љубов неверна. Не може без тебе јас за Нова година. Дедо мраз, злато мое, жива превара. Зал ме моташ како сакаш, пак не заеба. Земјата ја вртат чудни шлепери, пилјари и бизнисмени, шалабајзери. тревата ја пасат само волови, рогови им да би Дедо Мразот кољари. Земјата ја вртат чудни шлепери, пилјари и бизнисмени шалабајзери. Тревата ја пасат само волови, рогови им да би Дедо Мразот кољари. И то. Тик так, тик так, тик так, тик так, тик так, тик так. Идам јас со Тошо сабајле, то му ѕвонам одоздола, викам: „Тошо, ќе одиме на лов?“ Вика: „Ќе одиме, што да не.“ Кога тука кучето едно го викава Бело, со Бело иде, Бело влезе у ладата, мојата што беше таја, и со Тошо идеме вака, тоа све беше нешто киша, ово, оно, знаеш како е ова, магла, ништо не се видела. И уште вака беше ден, паркиравме тука, викам: „Тошо, ја и ти малце овдека ќе одмориме сега, не чачкаме ти.“ И одак ово, и одак легна, овој не поминава 2 минути, Тошо топ, спие, хрка овде, ја таман вака, шо викат, сон ќе ме фати, и одак овој ќе ми стане и ја ќе станам, знаеш, и одак од ладата вака шо ова, тука ручката у бутината, и ова, и таман да задребам, ко ќе чујам вака нешто, народјак, музика, викам: „Ова е немогуче.“ У планина, сваќаш? Немогуче. Па ко ќе чујам, па музика свири. И одак отварам ја, искачам надвор, ова, и гледам таму едни младичи што беа запалиле оги тука, се греа и музика некоја свира. Викам: „Не бе, дечки, нема смисла вака, ние сабајле ќе треба да идеме на лов порано, унутра спава Тошо, ако може малце ова за негова љубов, што викаат, да поднамалите музиката.“ Ја поднамалива одма, никој не ме пита зошто, одма тука ми дадова, ја отидов од таа ракијата моја шо беше ласка, ај живели. Вака тоа не е ласката, многу беше болна. И одак то. И му викам ова, да пробава ракијата, никој не се покајава, ми ја испофалива и одак ова, бе, отидов. И сабајлето со Тошо, уште вака док беше зазорено, и му вика: „Бело, трагај. Бело, трага, трага, Бело.“ Шушка вамо тамо, иде. И туку так, вака, како човек. Вика: „Тошо, легни.“ Се бацивме у това тревата толку, а овде, Тошо, на едно десетак метра тамо, и само ова, и само нешто. Слуша вака, па. Вика: „Бело, чути, Бело, чути.“ Пак. Това е, викам ја, пушката. Пут, пут. И гледам таму една срна, пупунец доле. Домаќа Тошо вика: „Браво, министре, това е, вика, прав ловџија.“ И кога одам таму, ја после гледам срната, ја земав и ги ставам до исте на рамо. Да? Влези, влези. Добар ден. Добар ден, изволте. Јас дојдов за ова дозвола за увоз, за ова, за децава што носам пакетчиња за Нова година. Добро. И? Па, прашав таму, 100 пати прашав, не знаја. Па де, тамо, ти, дедо брат, знаеш јазици? Па знам, како не? Е, штом знаеш, треба мене да ме прашаш и тоа ќе ме питаш 1500 пати на немачки. А на овие колегите што се тука, нив треба по 1000 пати да ги питаш, пошто нив више пати на ден ги питат. Ма јас Што? Не можам моментално на германски, ако може на амерички да прашам. На амерички? Да. Или швајцарски. Абе, дедо брат, бе. Амерички јазик не е многу конвертибилен кај нас овдека, ево овде види, треба, али пошто си дедо брат, ќе ти учи, да? Ево овде треба, нас треба, мене треба да ме питаш 1000 пати амерички, колегите по 700, пошто нив више пати на ден ги питат, и така. Добро. И ако идеш, иди доле, има одма еден преведувач, Тоа сакав да нека прашам. Иде, да не идам јас сега ова, али побрзај, пошто мија до 3 сме овдека. Јас прво таму да прашам 1000 пати на амерички, да. па да се вратам Не тука. Мора да прашаш тамо, само иди, ќе ти кажат они што треба. Добро. И тоа. До колку сат? До 3. Побрзај, ајде. Добро, фала. И одакто. Фала, Господ здравје да ви даде и среќна Нова година, ако не се видиме. И на тебе исто, и Фала. да ги израдуваш дечињата. Фала, фала. Пријатно. До каде застанав? Нозете на рамо, нозете на рамо. А, да. И ги зимам и ги ставам нозете на рамо и која реков: „Удри, удри, удри, удри.“ Па после тоа се истуширав, па уште еднаш, удри, многу лепо, душата ја извадив. Цела вечер и то. Тик так, тик так, тик так, тик так, тик так. Ето, после џингл, вака близу може си десу Бобријан, меѓутим исто и тоа е фазон на овој моден детали, овој модни стилови што се фурат. Одиме веднаш со втората игра, пошто нашите такмичари се доволно добри да нема потреба за првата. Ќе ги заборавев малку картите, идеме тамо. Почнуваме со Цацко. Цацко, ја као Дейвид Онатфилд, што го викаат исто така, ето видите, и ова. Повелите, Цаце. Десетка. Десетка Џонче. Десетка Џонче, тоа му дојде ово овде, да видиме. Во старата македонска народна песна, ја гледате со ова, со нотите што се, вика вака текстот на нешто, се тресе у ладна вода. Треба да го допишете првиот збор. Могучи одговори се Загор, џандарпик или Дедо Мраз. Значи, што се тресе во ладна вода? Загор, џандарпик или Дедо Мраз? Цацко, повелете! Дедо Мраз. Не, Цацко, па Загор се тресе, Цацко, Цацко. Можевте да добиете вредна награда, за тачни одговор ќе добиевте учество на Макфест со гаранција за прво место, док вака за неточен добивате учество на Скопски фестивал и гаранција за друго место. За чутење уопште нечу да коментисам. Одиме веднашка со Темелко. Темелко, Благодарам. Ајде, побрзо. Ќе дојде Нова година. Оп, Темелко, по една карта само. Четворка пик. Да видиме. Ето, може жирито да установи. Идеме веднага. Веднага. Четворка пик. На бурбанскиот јазик, мамина ти клапи пее рундива руорум, значи, скрати од рибата, пошто пото, пошто кошта или не кажувај либе добра ноќ. Значи, уште еднаш, на бурбанскиот јазик, мамина ти клапи пее рундива руорум, значи, скрати од рибата, пошто пото, пошто кошта или не кажувај либе добра ноќ. Јас мислам скрати од рибата. Немојте, Темелко! Малце повеќе концентрација, точен одговор е пошто пото. Повеќе среќа, повеќе концентрација во оваквото. Ајде, Љупче, опа, видите, овака. Опа, Љупче, изволте. Што да правам сега? Бирате карта. Која? По желба. Кажи. Пазите на микрофонот, Љупче, така, кажете која карта? Осмица пик. Осмица пик, одиме веднаш. Најдобар производител на пендреци е Мишелин, Гудиер или Сава Крањ? Па како можеше вакво прашање да извлечете? Ова е неверојатно, драги гледачи. Значи, најбољи производјач на пендреци е Мишелин, Гудиер, Сава Крањ. Одиме, Љупче. Мишелин. Точно, браво, Цацко! Аплауз, режија! Браво! Браво, тројка! Што добивте вие? Вие добивте 10 години затвор без могуćност за помилување. Многу се духовити овие што се од огласник. Мони, да видиме сега што ќе направи Моронов. Мони. Мони, да. Одиме, Мони, петка срце, веднаш петка срце. Нилс Бор, познатиот научник од Белгија, установил, трите постулати ги донел у 1928, у пењоар, такозвани биде мантил, или у сламена корпа, такозвана жардињера. Значи, Моронов, Нилс Бор трите постулати ги донел у пењоар, у 28, у жардињера. У 28. Браво, Моронов, браво! Аплауз! Моронов добива буфер за Варбург. Па неверојатно, докако не ова, ќе добиеше тенда за лоџија, односно банана од Тюнер од Балите. Одиме веднаш со ова, заборавив, ја, значи, знаете како е ова све, да му дадеме на џандарот уште едно другарче, да не се осеќа овака што го викао. Идеме веднаш со Цацко. Цацко, Цацко. Деветка срце. Деветка срце. Чекај, шестка е. Не, деветка. Ти што сакава да чари овакво? Да видиме, ние. Деветка срце. Со што се лечи болката при бацање камен на срамена? Камен за пети, камен за шести, салицил за жуљ. Салицил за жуљ. Не, Цацко! Па камен за шести, Цацко, Цацко, ова и децата го знаат. За малце ќе добијавте камен од 500 грама, док вака добијате камен од 1000 грама, или може у копе овакво, 10-дневни третман на травматолошка у државна клиника, одиме веднаш со господинот такозвани Темелко. Благодарам. Поп, Дейвид Коперфилд. Невеста каро. Дама каро, веднага одиме. Штафетата на младоста се предава. Значи, штафетата на, внимателно, концентрисајте се, Темелко. Од рака в рака, 4 пута 400, штафетата на младоста никогаш не се предава. Што е тачниот одговор? Јас мислам од рака на рака. Не, Цацко, штафетата се... А, Цацко, па штафетата се предава. Може да кажам? Зошто да не? Зошто да не? 1600. Под Б. Така е, 4 пута 400, 1600. Браво, браво, Љупче. Љупче го добива и вториот џандар, и пошто е оној џандар, тоа не се три џандара, тоа се само два џандара. Идемо дале. Кој? Вие бевте? Шестка треф. Шестка треф. Идеме у шестка треф, опа. На 10-тиот симпозиум за квалитативни фактори на стопанисување на 85-та страна стои дека Република Македонија и е неопходна развојна и надворешна трговска политика од најмалку една причина, пет причини, осум причини. Значи, на 10-тиот симпозиум за квалитативни фактори за стопанисување, на 85-та страна стои да Република Македонија се неопходна заштита на надворешна трговска политика од најмалку Една причина, две причини, не, една причина, пет причини, али осум причини. Љупче? Љупче? Осум причини. Браво, Љупче, ова е неверојатно. Добро, Љупче, јас би сакал да ве запрашам. Од каде вие волку знаење ова? До сега се нема десено у ова. Видите, драги гледачи, што се у ова. Исто така, видите, па кажи овакво, ние тука дигни рука. Па да, ние од каде со вие колегите, да, ние имаме библиотека на работа. Да, вистина? И со колегите стално у слободно време, така си одиме, си читаме, се просветуваме. Јас се извинувам. Ало, Љупче, прием. Фрчко овде, прием. Изволте, Фрчко, прием. Кај бе клучот од библиотеката, прием? Кај мене е клучот од библиотеката, али јас сум на квиз, прием. Абе, колегите ти дремат тука пред врата, прием. Немојте така колегите да ги висат пред библиотека. Одиме со Боролов, да видиме што ќе направи Боролов. Се, ја да прашаме, боа наредено да не? Како Боже? Ти, вие се знае да го имам, ова. Како наредено, срам те било. Не, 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 не. Ќути бе да си го оперем, ајде. Немојте вакви работи. Карта надвор, после ја ти кажам. Колку реви ја видено. Ве молам, што ќе направи? Што ќе направи Боролов? Наредено, а? Тројка, ова ни у школа не сум имал. Тројка. Без веза. Бакљава. Познатата, у познатата битка за Книд, познатиот војсководец Милан Мартич го испратил курирот у Бања Лука, да се бања у лука, у пичку материну, немојте вакви друг пат, у војска, да уплати лото. Боронов? Па нормално дека у војска го испратил, кај може да го испрати ако не у војска? Го видовте ли Боронов како знае? Браво, Боронов! Браво! Војска е тоа. Вие сте добитник на земјиште у Хрватска 10 метара квадратни. Неверојатно, успут ја ќе ви дам еден чандар, да не си идете така. Идемо, Цацко. Цацко, вие, пошто не погодивте ништо, немате право, идеме со Темелко. Благодарам. Ми скинеш казу, ви дам џандер. Двојка, треф. Двојка, треф. Слушајте внимателно и концентрисајте се. Во Лунов мангус стрип, у една позната реплика, зборовите на Блек Стена беа: „Јеленских ми рогова“, „Боле гроб него роб“ или „1000 му немачких марака“. Значи, на Блек Стена познатата реплика. Јас мислам боле гроб него роб. Па не, докторе Темелко, „1000 му немачких марака“. Па така. Двојка. Овој ништо не знае, у спротивно ќе беше добитник на презерватив за вишекратна употреба со платен данок на промет, оние што ги викат периноси. Идеме да видиме што ќе направи Љупче. Љупче, за тебе остана седмица баклава. Браво, Љупче. Во песната „Ој Вардаре македонски“, опеан е ФК Црвена ѕвезда, ФК Динамо или ОФК Београд, тоа е Омладински фудбалски клуб Београд. Љупче? Црвена ѕвезда. Да, Љупче, браво, Љупче, драги гледачи, ето, видите, ова е немогуче, а не сум видел волку, одиме овако, режија, двојка, здрава двојка, режија, џингл и одак након тоа идеме со тречата игра. Са! Тик, так, тик, так, тик, так, тик, так, тик, так. Аха, аха. И то. И то. И то. Кога се туширам ја, аха, увек коледова џа, аха, док си го сапуѓам џоле, сапунот ми паѓа доле и му викам ја на Коле. коле, наведни се доле, и то. Немај гајле, ич те боле, и то. Ако плизнеш, не се бои, у врат ти дише човек твој. Да, да, да. У врат ти дишам ја. Да, да, да. На колена. Да, да, да. Шири колена. Да, да, да. Те држам ја. Да, да, да. Прв сум ја. После пак сум ја. И така натака. Коле, Коле, абе тој ти баба, што си педер? Абе, како да дојдам, страв ми е, прв пат ми е. Не се плаши, мене не ми е голем, ама ми е мек као душа. Стварно? Ајде сега, Коле, ти, аха. Убаво се наведни, аха. Поарно се намести, аха. Не се плаши, не се бој. Нема си да, џоле мој. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. И то. Охо-хо-хо-хо, Коле, то. Охо. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. О! Да, да, да. У врат ти дишам ја. Да, да, да. На колена. Да, да, да. Шири колена. Да, да, да. Те држам ја. Да, да, да. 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 Тик так, тик так, тик так, тик так, тик так. Миле, бе, батка, сеа ли на серенада, бе, брат? Што имам врска, бе, оваа? Оваа ли е куќата? Оваа е куќата? До први спрат беше. Оваа е куќата. Да. Таа е таа цура. Сега ќе иде, бе, да. Оваа е таа. Таа е таа црната. Црната што ме шпекаше. Што те сака? Да не се изглупираме, батка. Да не искочи нешто. Абе, ова е модерно, бе, селјак, ти ќе ми збориш, види како си се облекол. Не знам ја, ај. А? Ајде да видиме, ај. Многу ми е глупо. Многу ми е незгодно, батка, бар сама ли е, бе? Бе, сама ли? Тезините са у Лондон, нема грешка. Немој да искочи нешто. Не, бе, сега ќе иде, бе, ќе ни отворат фрижидери, ќе не угостат. Слушаш, земи ја гитарата, ај. Многу ми е незгодно вака. Иде, бе, точно онаа што ја вежбавме вчера кај тебе у клупче. Три, четири, пет, шест, седум. Listen, do you want to know a secret? And the words you have to hear. I belong with you. Closer. Let me whisper in your ear. Let the words you love to hear. I belong with you. Let me whisper in your ear. Closer. Батка, нели те сака оваа, бе? Кокошка се задесува, не знам шо изгледа, не ѝ се допадна оваа песма. Иде, бе, план Б. Три, Четири. Нишка бања, топла вода, за Нишлије жива згода. Нишка бања, топла вода, за Нишлије жива згода, за Нишлије жива вода. Тик так, тик так, тик так, тик так, тик так, тик так. Абе, Боралес, знаеш кај е Бак Цвет? Кај? Фала, одбарај. Еве стигнавме испред хотелот Бак Цвет, тоа што врне нема врска, исто така и кој ова, тука е Метропол на десетак метара, не мора да идеш до тамо, овде има све, сад ќе ви покажам, ќе видите. Овде може да ви ги организираат сите забави што ќе ви паднат на памет. И тоа. Овде се служат службени ручкови, оттака има приватни ручкови, мислам, тоа се такозвани оброци за приватни лица и за службени лица, наравно. Ќе идам горе сега малце до собите, а после до барот ќе идам. Тоа се собите, они се извадени, оваа моментално е заузета, меѓутим има и други. Ало? Ало? Ало, Школски? Не, Петковски. И што се добри тоа сатите и многу пристапачни овака, за да одело шарени, шарени, све. Да, да. Извини, дечко, колку е сат? Молим? Сат, сат, сат. Е, не ги достап, не видиш. Ама бе, ама купи си ем воч, ем сат, ем јогурт на раја да пие човеков. Гледај, имам какви сакаш, разновидни. Што ќе купам, бе, ја ќе поколам, баче, еден ем воч. Сега да ти кажам, батка, го везам коњи на поило. Оригинал, Виле, џабе везеш. Оригинал е. Јас шест месеци го везев тајна вечера и вамо ева него бенди, сете го подрум, сега гние. Значи стигна? Глос ми купила, бе. Маче, ела те бацам, бе. Што ќе ме бациш, кујна на лонтија? О, на тебе! Еве ти абразив, види, за стакло, за волна, штирак, се ми земала, цела колекција ми ја купила. Супер. И сите се еколошки. Да, се си ти, бре. Еве, пише. Слушај, него сега ја морам шпоретот да идам да го зачистам малце. Почекајте ме вие. Абе, ќе те почекаме, Боже, не се разбира, жена ти вака ти растура, меѓутим, знае поклон да ти избере. Глос за сите мажи е спас, Глос ми е садови, емајл, мебел, штоф, таписони, стакло, тоалети, станот ќе ви свети со Глос, а рацата нежни са пак. Еколошка козметика за домаќинството. Алкалоид, Скопје. Тик так, тик так, тик так, тик так, тик так, тик так. Тоа утро станав рано, си ги избив забите. Време беше заебано, гледа влажни са тарабите. 100 на 100 е заврнало, Пошто влажди са тарабите. Еј, ето, девојчеце бало. Да, тредбата лежеше. Јас отидов близу него, го фатив за раката. Тоа толку бебе диса, ја пуштив и другата. Ја, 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 јо, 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 деце и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ја, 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 јо, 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 деце и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ах, бори по пепе изгоре. Горе. Тргни ја цигарата. Де, бори по пепе брди балку. Ау. Би се здрви раката. Ајде би било рака била бабо, тук ја карав севда. Ајде би било рака била бабо, тук ја карав севда. Ја, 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 јо, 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 деце и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ја, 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 јо, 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 деце и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. И то. Во 5:30 во Фрајската градина се сретнаха двама, кавалир и дама. Ја, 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 јо, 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 деце и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ја, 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 јо, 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 деце и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Ја, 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 јо, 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 деце и е лагодно. Ја, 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 јо, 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 мене ми е незгодно. Тик, так, тик, так, тик, так, тик, так, тик, так, тик, так. Тројка. Кец. Здраво, Кец. Фала, бе, прашање добро е. Оди бе веднаш со третата игра. Оди бе да поставиме питања. Вика вака. Педрекот, најновиот педрек, може у неговиот гарантен рок може да издржи повеќе од 20.000 ударци, а помалку од 5 милиони ударци. Ќе ве молам, кој е точниот одговор? Значи, најновиот педрек може да издржи више од 20.000, а мање од 50.000 удараци. Одиме веднаш да видиме кој е најблиску до одговорот. Цацко, готови ли сте? Да. Цацко, 20 милиони и 600, Темелко, 13, што е тоа? Извинете, немаше време да допишам, мислев 13 милиони. Не е ни тоа точно. 2 милиона 182 хилјади и 400 и 300 илјади. Точен одговор е 2 милиона 182 и 400. Љупче, браво, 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 Љупче! Неверојатно, али вистинито. Одиме веднашка со ова второто прашање што е. Слушајте внимателно, Темелко, малце поконцентрисани и вие исто. Љупче, Рејман, а, Љупче? Од шефот ми се на поклон. Ајде, вајда ќе биде, Од шефот, да. Ќе биде и рейсерот, па после и тикото и така. Слушајте внимателно. Кучето мое. Значи, кучето мое е поголемо од кифла, а помало од југо. Колкаво е кучето? Значи, кучето мое е помало од кифла, а поголемо, уствари не, поголемо од кифла, а помало од југо. Колкаво е кучето? Цацко? Ајде, ајде, Љупче, Љупче, без препишување, немој да ѕиркате. Цацко вика колку фиќо. Тевелко вика волкаво. Колкаво? Волкаво. Добро. Љупче вика леп и пол, док Моронов вика џеврек. Точен одговор е: кучето мое е колку леп и пол. Браво, Љупче, браво, браво, браво. Браво, Љупчо. Ај че идеме па и за тикото после и така. Одиме веднашка со... Оха, оди, кец, па кажи да уива. Со третото питање, слушајте упажливо. За дозвола за реекспорт во Србија потребно е да се плати повеќе од 100 немачки марки, а мање од 5000 марки. Колку е, колку треба да се плати? Значи, за реекспорт у Србија потребно е да се плати више од 100 марака, а мање од 5000 марака. Колку, кој е тачниот одговор? Че ве молам. Нема смисла. Ако си врзан со министерот, не се плаќа ништо, тоа го вика Цацко. Темелко вика 120, што е тоа, мараки? Да. Да, 120 марки. Љупче? Мислам, нас ни е забрането вакви информации да даваме. Е, мислам, па, сега, може, вака, ќе добиете рейсер, јас ви се молам. 1500 марки? Марки, да, марки? Да, марки, марки. Боронов? 1250 марки. Тачен одговор е повторно Љупче, 1500 марака. Браво, Љупче! Браво, Љупче! Љупче, Љупче, човеко Љупче, браво, Љупче! И сега одиме да погледаме џингл и нешто од нашите спонзори што се, а ондак ќе идеме да видиме кој ќе го добие рейсерот. Важно е да се игра, мислам. Тик так, тик так, тик так, тик так, тик так, тик так. После овој убав џингл, идеме одма у играта за рейсерот. Пошто нашите такмачи више го извлекова могучиот, значи, како што може да схватите одма, они извлекова по еден кандидат од купот и сега, уколку некој од нив добие рейсер, автоматски тој што го извукле ќе биде добитник на овако. Ја мислам дека многу лепо ви објаснив, нема да има никаква забава. Идеме со такозваната игра Џандарски приказки. Ќе почнеме веднаш да биде на истата тема, ќе почнеме од Боронов. Јас ќе ви го кажам првиот збор. Првиот збор е џандар. Боронов, повели. Жандар е. Љупче? Жандар е и. Жандар и е. Не, Темелко, веднага, нема, Темелко, Темелко, и ти си ми некој доктор на такозвани науки. Ќе те молам, ви се молам, Темелко Гитла, напуштете го студиово, со Темелко ќе се поздравиме. Секако, Темелко, апсолутно, апсолутно. Повели. Ето го Темелко таму. Темелко, поздрав дома, до сопругата и до сутеренот. Одиме понатаму со Цацко. Цацко? Џандар е и о. Добро. Жандар е и у. Не, Бони! Како не? Е, Боронов, Боронов. Немојте вакви. Сега ќе мораме и со Боронов да се поздравиме. Боронов. Поздрав дома. Иди да рекламирај ростер. Одиме со Љупче. Да го проследиме само манекенов. Одиме веднага со Љупче. Џандар е и о а. Добро е, Љупчо, браво, браво. Џандар е и о а, но. Жандар е и о а, но е. Џандар е и о а. И, А, О. Не! Цацко! Цацко! Добитник на рейсерот е Лупче! Лупче! Аплауз, режија, аплауз! Ајде. Оваква среќа. Оваква среќа, Лупче, Лупче, Лупче. Повели овде, Лупче, Лупче. Да видиме. Ајде, Лупче, ја ќе ти го став микрофонот поново. Тој ти овде, Лупче, застани овде. Застани овде, Лупче. Да видиме кој е добитник сега и да дојде од оваа страна, да видиме кој е добитник, кого извлече Лупче за тикото. Ајде, да видиме, вади го ковертот. Е, како е напнато, верувам, срцата на сите вас сада дрхта. Ништо, ова, казни, работи. Казни се ова, казни што сум казнен. Ето, вчера, казните, малку што не играат, они не учествуваат. Па ми се пријави бланко што сум, јас се извинувам, стварно. Добро, ајде, каде го ставивте, Лупче? Најглед, на вистина е напнато. Кој ќе биде добитникот? Љубомир Богоевски Љупче. Љубомир Богоевски Љупче? Па тоа сте, драги гледатели, вие сте добитник и на тикото. Љупче, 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 гледате, Џандар на вистина збира, Џандар збира, вистина разбира. Те добра сот коѓари, има долги бркови, уши као радари, торба полна дарови, де добра сот коѓари. Доси рејба цикери, шитка јакни ефтини, може и со чекови. Па така, ви се. Дедо Мраз од коњари, ич не плаќа царини, не се проблем дозволи, нуди цели шлепери, мисиркини батаци. Хеј, Дедо Мраз од коњари. Дедо Мраз, злато мое, љубов неверна.